Dragi moji, ovaj pat зборуваме за музиката, бидејќи знаеме дека музиката е елек на нашата душа, а и секако сите оние опери, оние арии заземаат свое место во нашите срца. Денешен мој соговорник станува збор за Дарко Тодоровски, оперски пејач баритон, кој што има зад себе одлична, одлична музичка кариера во Москва. Тоа е овде за се разбира, нели не сме во студио, тоа е дома, се разбира, се ужива сега. Даре, ти благодарам за одвоеното време и добре дојде во мојата емисија. Надица, благодарам за најавата, многу убава најава. Баш ми е мило и ми е чест што најдовме време да си помоабитиме и да го поминеме попладнево заедно. Ја се надевам дека на вашите гледачи ќе им се допадне оваа емисија. Так. И уште еднаш благодарам што ме покани. И задоволство, тоа е моја се разбира. Даре, кажи ми како си, еве сега време на глобална нели пандемија, малку сега знаеме што и како се случува, малку се ослободивме, но секако треба да внимаваме пред се, нели, на оние препорачани мерки за заштита од COVID-19. Како се одрази врз тебе COVID-19? Дали те фати некоја паника, страф? Како се одрази врз твојата музичка кариера? Така, да, јас сум, како што рече, јас сум дома. Не треба да се опуштаме, да почнам, нели, до почетокот како тргна да најавуваш и да го поставуваш прашањето. Не треба да се опуштаме, се уште не е крајот. Добрата страна е што, ќе кажам така, олабавува ситуацијата, се поднамалуваат случаите кај нас во Македонија, но сведоци сме дека во светот не секаде не е така. Како се одрази пандемијата на мојата професија, не само на мојата, јас ќе зборувам во името на сите мои колеги, на сите мои пејачи, повеќе сум одсигурен дека ќе се согласат, затоа што оперските пејачи, односно музичарите, се оние кои што најмногу настрада за време на оваа ситуација, затоа што јавните собери секаде се забранети, односно тоа значи секако вид на настан од типот концерт или опера или театарска представа, се тоа е откажано. И можам да кажам дека многу лошо за нас пеачите, затоа што ние цел живот работиме, се спремаме за тие излегувања на сцена, за тие настапи. И тоа е тоа за кое што ние всушност живееме, тоа е нашата професија. Да, така да еден пејач да седи дома и да нема настапи, да нема ангажмани, да нема нешто за кое што конкретно, на кое што конкретно ќе работи или за кое што ќе се спрема, е многу лошо. Така, кажи ми како одат сега подготовките, пробите на пример од дома, како се подготвуваш, колку е тешко? Јас многу си ја сакам професијата, така ќе почнам. И како што гледате, јас сум секогаш во форма. Јас си велам, секој ден си велам, никогаш не знаеш што ќе се случи, како ќе заврши ова, кога ќе заврши. И не би сакал да заврши, аз да не бидам спремен. Што од една страна е добро за мојата ментална, да кажеме, здравје, да се држам во форма и да биде мојот фокус на иднината и на добрите работи. Од друга страна, неминовен е напредокот кога се спремаш и кога работиш. Така да, како одат подготовките онлайн, па малте не, еве, како јас со тебе нашиот разговор, секако квалитетот е доста намален. Нели, не е, многу е поразлично кога работиш со некого во живо, кога разговараш со живо, се работи за професија која што за која што требаат многу детали во работата. Не само детали во технички во работата, туку во слушањето. Сепак оперскиот глас и техниката на еден оперски пејач изискува изоштрено уво за менторот. Затоа е малце отежната нашата работа. Повеќе работиме на генералната слика, на звучењето, отколку на деталното навлегување, сега зборувам конкретно за вокалната техника. А што се однесува до репертуарот, ние мора да пееме, ние мора да вежбаме, ние пеачите сме малку и зависни од пијанисти,
Така да мојот пијанист во Москва ми снима и ми праќа снимки, но тоа е скоро неизводливо да се пее на матрица. Ние не сме не сме навикнати на работа во живо. И јас си работам со пијанисто тука од Македонија. Се држиме до сите протоколи. Во двајцата сме во една сала, работиме на дистанца и се трудам да држам еден континуитет во својата работа, да не заостанувам. Така. И сега, Дара, можеме да забележиме дека позади тебе има навистина одлична атмосфера, тоа е клавир. Да. Кажи ми, што те навлече за да почнеш да се занимаваш со опера? Што беше тоа присутно? Бидејќи знаеме дека ариите се секако, нели, убави и сакаме да ги слушаме. Што е онако што те навлече да се занимаваш со опера? Да, доста специфична професија, нели, ке се сложите со мене. Да. Што ме натера? Па јас ке кажам, веројатно сум бил предодреден од раѓањето. Добро. Затоа што од најмалите нозе, од она кој што јас се сеќавам, е дека сакав да пеам секако. Јас немав представа дека сакам да бидам оперски пејач. Се дур еден ден јас него гледав Лучано Павароти на телевизија и реков на родителите, јас сакам да пеам вака. Нормално моите родители него сватија тоа сериозно. Сериозно? Да, секако, затоа што сум бил веројатно 6-7 годишно дете. Но знае дека сакам да пеам. И таа моја желба не застана. И развивав, животот сам ме носеше и дојдов до тоа каде што сум сега, оперски пејач, кој што работи на себе, не застанува и гради светска кариера и јас се надам дека еден ден и вистински ќе направам светско име со кое што Македонија ќе се гордее. Впрочем, јас и работам на тоа секаде каде што одам да ја представувам својата татковина, својата музичка култура, а после концертите и секогаш одговарам на прашањата, затоа што на луѓето е многу интересно да дознаат повеќе за таква мала држава и кога ќе видат представи кој таква мала држава, тоа има нели супер прилика да дознаат што повеќе. Така. Е сега Дар, прв студент и магистрант од Македонија на музичката академија Гнесин во Москва, Русија, значи одсек академски вокал или оперско пење. Како помина, како дојде до тоа, какво беше чувството, колку си ти задоволна од сето тоа, што научи? Малце ке се навратам, по дипломирањето во Македонија се пријавив на надпревар, кој што се вика романсијада, се пеат руски романси. Првиот одборен круг беше во Македонија, вториот во Софија и финалето во Москва, ги поминав сите три. Бев поканет во Москва, само што дипломирав. Јас не знаев што ме очекува, не имав никакви посебни очекувања за тоа што прв пат патувам во Русија. Жирито беше пријатно, не изненадени, туку беа, можам да кажам, пријатно ме прифатија. И од тука почна се, ми предложија студирање, затоа што сметаа дека имам потенцијал за поголеми рамки, не само во една држава, како локален. Не сакам да бидам лошо сватен, јас сите ги почитувам, сите ние работиме нели за себе, имаме врвни наши уметници, кои што успеале во Македонија и си го држат местото. Так. Но, нели, кога веќе си во Русија, секако сите сакаат да зграбат некој талент и да го присвојат кај себе. Јас се имав таа среќа, добив стипендија за студирање и бев, односно сум првиот македонец студент на музичката академија во Москва, која што го носи името Гнесин. Да. Гнесин е едно од, морам да ја пофалам, едно од по-реномираните академии со висок рейтинг и по конзерваториумот во Москва. Гнесен е следната на рейтинг листата, а се смета за Државна музичка академија. Така. Можеме да забележиме дека кога зборуваш за операта, зборуваш со толку големи емоции и се разбира дека си нашата гордост. До се тоа што се јас си го направил и ние сигурни во тебе и веруваме во тебе, се разбира. Јас тоа го правам само поради љубовта која што. Љубовта кон својата татковина, љубовта кон својот народ, кон својата култура.
И затоа напоменав дека кади да одам, ја секогаш кажувам дека сум македонец, секогаш пеам македонски песни, раскажувам за нашата храна, раскажувам за нашите, за нашите преговори предели во Македонија. Моите социјални мрежи го потврдуваат тоа. Јас, да. Јас се трудам да, да го покажам на народот како тоа изгледа да се живее во Македонија. Дека си имаме најубава Македонија. Каже ми, Дара, колку опера да ти го промени животот? Колку операта ми го промени животот, па... Како да го одговорам ова прашање? Не, никогаш не размислав ја сушност дали операта ми го промени животот, затоа што некако беше присутна операта со мене од моите 14-15 години, кога јас почнав, да, кога запишав средно училиште. Так. Можам да кажам дека, дека доста на позитивно сега вака, кога размислам во овој момент. Затоа што да се биде еден оперски пејач е потребно да го држиш животот во своји раце. Односно, своето битие во своја, во своја раце. Што значи тоа? Еден оперски пејач, односно ние, односно јас, секогаш се трудам да, да бидам со супер добро ментално здравје, кое што е многу битно за еден оперски пејач. Затоа што нели, работата изискува посветеност, работата изискува многу трпение. Ова го советувам, веројатно ме гледаат помладите кои што сакаат да запишат, нели, да учат оперско пеење и интересира операта, да, да. Јас, нели, јас не сум нивен професор се уште, но како млад, а веќе искусен, тоа веќе тоа можам да го кажам. Можам да им посоветувам дека за да се биде еден оперски пејач треба многу трпение и тоа што го промени. Јас сум по природа многу темпераментен човек, јас бев многу темпераментно дете, како што викаме ние белјаджиче, и може би тоа го промени, ми донесе многу трпение, ми донесе многу да, да, да внимавам на своето ментално здравје, својот ментален скоп, затоа што од еден оперски пејач на сцена се потребни многу работи, не само пејањето. Потребно е комуникација со публиката, потребно е комуникација со своите партнери на сцена, потребно е да се внимава како тоа, дали ја работиш својата режија технички правилно, тоа што го бара режисерот, потоа треба да си во улогата, да ја толкуваш улогата, да ја донесеш правилно, да не говорам за претходното спремање, кое што дали, е подолг процес, ти треба да ја научиш својата партија, треба да ја научиш на памет, не само нотите, текстот, потоа да се ослободиш. И сето тоа бара многу, бара голема спремност од пејачите. Тоа е првото. Второто, физичката форма. Покрај тоа што ние учиме толку многу години да вокалната техника придонесе да пењето ни биде лесно и да... да ја наполни нашиот глас целата сала, односно гласот да проектира правилно и да салата биде, нели, слушателот да биде задоволен и салата да биде полна со звук, не е се до техниката, сепак треба и одредена физичка спремност. Така да еден оперски пејач секогаш треба да внимава на својата физичка кондиција, јас тоа го правам. Секогаш сум го правил и до ден денеска го практикувам, што значи спортот. Сите ние имаме веројатно некој вид на умелен спорт или барем имаме афинитет кон некој спорт што нешто не влече. Јас кога е теретана, кога тоа ми е нели ситуацијата ми е возможува, во случајот не, и секогаш се трудам да сум физички активен. Може би да не би било оперски пејач, може би не ке внимавав толку на тие работи, но изискувајќи го тоа од мене, мојата професија, јас го давам, работам со полна парија, се посветувам не на учењето, да се посветувам на моето ментално здравје, се посветувам на мојот фокус во животот, сум посветен на мојата физичка спремност и не одам надавав едно многу убаво интервју, бев на насловната страница на единствениот машки магазин, не знам дали смеам да зборувам за други медиуми. Може. Добро. И таму зборував за како е да се биде оперски пејач, дека патот всушност до светска слава и да ја носиш ти круната светско, мора секогаш да си во топ форма.
Еден физички, два психички, три секогаш во добра вокална форма. Тоа е единствената формула да, да се биде светски. До успех. Светски добар, да, до успехот. Да. Така. И сега, Даре, а твојот прв солистички концерт нели, е бил во Москва. Колку ти фале публиката, колку ти фале таа сцена, како помина, но, како беше чувството? Многу, Надица, многу ми недостасува. Кој беат ти преси? Мојот прв солистички концерт беше во Македонија. Јас имав неколку. За тие што ме знаат, или еве за тие што не ме знаат, јас во Македонија сите мои солистички концерти ги правев од хуманитарен карактер. Затоа што сметам дека како еден сценски уметник или како еден пејач или еве да може да кажам јавно лице, можеби не сум толку познат како по пејачите во Македонија, но како јавно лице и имајќи ја таа ета мала моќ во своји раце, треба да искористиме и да помагаме кога можеме на оние кои што е потребно. Така да сите мои солистички концерти во Македонија беа од хуманитарен карактер. А мојот прв солистички концерт во Москва се случи првата година по заминувањето во Москва. Првото тоа беше мај, беше во домот на Романсата. И пеев, името на концертот беше Руска мечта на руски, а на македонски поверојатно руско мечтање, не знам како би го превели ние буквално, ама се разбира, нели посебно таа фраза се разбира. Беше во домот на Романсата, пеев руски романси и на крајот концертот го завршив со една или две македонски песни, ова беше пред 4 години. Како реагираше тогаш публиката? Публиката на крај сите прашува само за македонските песни. Јас морав и да им објаснам, до тогаш веќе мојот руски јазик беше во добра форма, после некои 8 месеци во Москва, да можам да им објаснам. Ги интересираше дури по завршувањето од публиката се дофрлуваше објаснете ни за што се зборува. И јас го прекинав мојот концерт и одвоев некои 2-3 минути да пробам да му објаснам на публиката за што пеев, за што станува збор. Беа воодушевени и баш од тогаш започна таа приказна кога после концерти некако сите има обичај да ми придат после сцена и да прашаат, или да прашаат од каде сум, како е нашата историја, нашата култура. Одлично, браво. Да. Ето сега, Даре, велиш дека спонтаноста е таа што ги прави најубавите работи во животот. И тоа неколку пати го имаш изјавено, гледаш како знам. Зошто е тоа така? Затоа што јас не планирав да одам во Москва. Јас не планирав да имам солистички концерт во Москва, не планирав да имам концерт во Кремљовскиот дворец, не планирав да имам солистички концерт во Њујорк, во Шпанија, да пеам три години поред како поканет солист во Италија. И затоа тоа ја потврдува мојата теза секогаш, дека спонтаноста е таа што прави се во животот. И како велат, многу очекување, многу разочарување. И затоа јас не очекувам, јас само работам на себе, го држам мојот фокус и имам многу често изјавено и пак ќе кажам дека мечтам. Тоа ми остана, детето во себе го држам и не сакам да порасне. Јас тоа ден денеска мечтам и некако моите мечти секогаш се исполнуваат. И треба, и дај Боже секогаш се да ти се исполни. Тоа е еден мој совет. Луѓето подзабораваат некогаш да мечтаат. Премногу, секогаш е добро нели да се согледува реалноста. Да. Јас далеко од тоа дека се гледам низ призмата на или низ розови наочари, но си ја држам другата страна во себе. Така. Да, јас сум секако свесен човек за сето тоа дека треба да се биде реален, да се држи во реалноста како стојат работите околу нас, нели, да се игра правилно, со правилни карти, но зошто да не се мечтае? Еве, во мојот случај сите мои мечти се исполнија. Да. Мечтите се исполнуваат. Дури има една руска песна: "Мечти збиваются". Мечтите се исполнуваат. Штом некој опел, значи дека искусил. Дека е вистина. Така, да. Да. И сега, Даре, мораме да спомнеме дека ти си беше лика и во модниот свет, а зошто остави таа кариера? Па, никогаш, јас на деца никогаш не се откажав од тоа, никогаш не ја оставив. Едноставно,
малку приоритетите, односно многу приоритетите ми се променија во животот, како што зборев до сега, дека нели, оперското пејање бара многу од еден човек и јас немав толку време да бидам и во модниот свет, но кога го има времето за времето на, за време на моите студентски денови, слободното време, јас бев многу активен, посебно во Македонија, дури една година бев лице на годината. Многу едиториали, многу реви од работа, многу списанија, многу фотосесии и можам да кажам дека сум многу благодарен и многу среќен што го имав тоа во животот, што го искусив, затоа што тоа ме воведе во тоа како да се биде на сцена, односно работа со камерите, потоа работа со светлото. Трето, свесноста на сцена, нели? Потоа тремата. И покрај тоа што на пример, нели треба да се да имаш позитивна трема, но многу е важно да си апсолутно свесен за себе, за своето битие дури си на сцена, односно да не дозволуваш 100% да те повлече улогата или музиката, секогаш треба да оставиш нешто да, нели, на случајноста, затоа што тоа е жива уметност. Ние не пееме на снимки, ние не пееме со аутотюн, тоа веројатно сите го знаат, односно со компјутерско поправање на гласот. Што е? Тоа е. Што даваме, тоа го слуша народот. И затоа е потребен секогаш фокусот. Ама манекенството ми го даде тоа. Ми го даде да можам да сум фокусиран на тоа како се понашам на сцената и... Так. Да си ја работам својата работа. Так. А ете, ми придонесе, извини што прекинав, ми придонесе некоја слава во Македонија. Да можам преку манекенството многу од луѓето веќе ме знаат и тоа ми помага да на некој начин да го имам вниманието на себе за да можам да пренесам пораки на народот тука. Така. Даре, толку убаво збориш за операта, кој што и веќе ни помина времето за емисијата. Веќе. Да. Јас се надам дека уште еднаш вака убава ќе се помобитима за некои твои идни планови, како што кажа, нели, дека ги имаш. Јас ти посакувам од се срце да ти се исполнат и да се надевам дека се тоа, нели, ќе заврши, па и да се видиме, нели, во живо, да ни дојдеш на гости во студиото на Имне телевизија. Дај Боже, би ми било задоволство да се прошетам и да си помавитиме во живо во вашето студио. Јас, Надица, ти посакувам успех со твојата емисија и развој и одење само напред. Ти благодарам за убавите зборови, исто јас теба и голем поздрав. Поздрав, Надица.